Нема страшна работа ова, не знаеш, бензинот 2 денари, бензинот 2 денари, дизелот 5 денари, па 5 денари бензинот, па 3 денари нафтата и викам, ја мора да си купам некоја кола. И дојди со мене да ти покажам каква кола си купив. Си купив кола на навивање. Ем на сабајле не мора саат да пуштам за будење, аларм, ќе си навијам колата, она ме буди. Цело време на време точно си стигам на работа. Друга работа што е вредно. Кога одам на утакмица, си ја навијам колата, она навива напред наши, а тој другиот одма се плаши. Дојди да видиш каква кола си купив. Ако не веруваш, дојди да видиш. Е, е, ова ќе си ја навијам колава, пали, вози. Чао. Сега ќе ти кажам. Правевме анкети, прашувавме и уште таблите си стојат одмаралиште. Се надевам дека ќе им текне и да ги сменат и да бидат тука што треба. Иначе ја најубаво одморалиште во Охрид ми е во Калабрија. Ќе си седнам тука и си мекнеш. Си мекнеш, има охридски донер, пица, милина и имаат, види какво рипче, види. Кроасанче со нутелче. Уствари, кога ќе го отвориш, ќе видиш дека уствари е нутелче со кроасанче. Вкусно, кога ќе гризнеш, и тоа ти течи чоколадно. Блиску у центар. Ако те мрзи да појдеш да си земеш, е, моторче, достава, викаш, ало, Калабрија, сакам рипче со нутелче, сакам донерче, вакво, такво, сакам пицичка. Пицичка, немој погрешно да те разберат, одма ти носат. Многу фини луѓе. Прави професионалци. Да лапнеш, да пораснеш. Ето. Седи, седи. А, на девојче.